Иако премиерот Зоран Заев одржа средба со председателот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицкоски и лидерите на албанската опозиција Зијадин Села и Африм Гаши со цел деблокирање на собранието, сепак законодавниот дом останува под блокада. Собранискиот спикер Талат Џафери на средба со новинари рече дека поради амандманите на опозицијата блокирани се вкупно 27 закони. Nuk mund të interpretohet se ajo është obligim vetëm se i 61 deputetëve të shumicës. Remedi vendosni se ka shumicën, pa më kërës në ishë, është opozita, është pozitë. Se parlamenti nuk është një ndarë, një pjesë, shumicën një pjesë opozita. Të drejtët e kemi dhe obligimet të njëjta. ВМРО-ДПМНЕ блокираше 6 закони. Во меѓувреме најави дека ќе формира неколку пратенички групи во собрание, со цел како што велат од партијата да имаат поголеми механизми во работата на собранието. Согласно деловникот, постоечкиот деловник кој што го користиме за работа во собранието, членот 33 вели во собранието се основаат пратенички групи. Став 2, пратеничката група ја сочинуваат најмалку 5 пратеника кои припаѓаат на една или на повеќе политички партии. Така да, законската обврска, односно деловничката можност, ја дава деловникот. Но за Џафери ова е неприфатливо. Смета дека нема основа за вакво нешто, додавајки дека намерата на ВМРО-ДПМНЕ е уште еден обид за блокирање на парламентот. Не постои можност за законска деловничка. Од СДСМ кон ова гледаат како најава за нов 27 април. Во однос на најавата за формирање на повеќе пратенички групи од страна на ВМРО-ДПМНЕ, навистина, кај мене и кај огромен дел од мнозинството граѓани, навестува некаква најава за она што значеше 27 април 2017. За жал, таа режимска матрица од ВМРО-ДПМНЕ, која што уште е раководена од Никола Груевски, не е излезена и не ме изненадува таквата најава. И од коалицијата Алијанса за албанците Алтернатива со став дека формирањето на пратеничките групи е начин за блокирање на собранието и за одолговлекување на дебата за секој закон. Инаку со нивните амандмани под блокада се вкупно 20 закони. Нук кеми декларуас ни хер се доти трхеќим еда амандаменте тјера. Про кеми тон че амандаменте тјера до тшофим се си до трхијат процеси. Бесој се процеси është на рук тамбар, është ка фунди дhe do të ndodh e njejta. Како што вели Џафери, и Левица блокира еден закон. Инаку на 5 мај ќе бидат ставени на гласање неколку закони. Од опозицијата велат дека ќе присуствуваат, додека за 18 истиот месец собранискиот спикер најави дека ќе свика нова седница.